Повод за ова собирање, ова пресконференција, секако е спречување на вознемирувачките обиди што ги прави СДС со пресконференции и со разни манипулации и дезинформации што ги доставува до граѓаните на општина Карпуш и воопшто на граѓаните на Република Македонија. Сакаме со оваа пресконференција да ги спречиме тие гласини и тие манипулации и да укажеме за постапките со кои се донесени последните планови, урбанистички планови во општина Карпуш. Значи, можам одговорно да тврдам, затоа што сум веќе четврти мандат во Советот на Обштина Карпуш и сум координатор на Советничката група на ГРОМ, дека плановите што се донесени на 5 јануари оваа година и се однесуваат на Карпуш 3 и на Тафталиџе 2, се донесени во постапка која е целосно законски регуларна и со ништо не одстапува од постапките во последниве 15 години, односно од постапките кои се носени и во времето кога СДС владеел со оваа општина и од постапките кои веројатно во сите општини на Република Македонија се применуваат за носење на детални урбанистички планови. Сакам да кажам, значи околу транспарентноста, кога е прашањето веќе, дека 5 јануар беше работен ден, и дека во работен ден, во работно време е закажана и одржана седницата на која се донесени двата плана. Плановите се во постапка веќе подолго време, значи повеќе од една година, и се поминати сите инстанции на носење на деталните урбанистички планови. И сите советници, вклучувајќи ги советниците од СДС, знаева дека се поминати постапките, односно анкетите, согласностите, и се очекуваше само последната согласност од Министерството за транспорт и врски за да можат да бидат поставени на седница на Совет и да се, значи, како завршна работа да се донесат тие урбанистички планови. 5 јануари беше добиена согласноста за тие два урбанистички плана. Вкупно 27 институции ги има и стручни служби ги разгледуваат тие планови и не најдоа забелешки, односно ги инкорпорираа барањата на граѓаните од анкетните листови таму каде што најдоа дека се оправдани и така ги донесоа овие, така ги приложија до советниците овие детални урбанистички планови. Истите планови, значи на самата седница, се ставени на Комисијата за урбанизам, која е надлежна за носење на овие планови. И за дивно чудо, што би рекле, ниту советниците на СДС немаа против, односно не гласаа против, ниту имаа забелешки на содржината на овие планови. Единствено што им пречеше во постапката и во носењето на овие планови беше тоа што веројатно очекуваа да тие не се донесат, да почнат фериите, односно одморите јануарски, да не може да се собере кворум и потоа да настапи периодот на прогласување на избори и да замре воопшто работата на општина Карпуш. Значи, единствена цел за овие дезинформации и дигање паника меѓу граѓаните е жалта што општина Карпуш и понатаму функционира. Значи, со носење на овие планови ќе може и понатаму и инвестиционо, и структурно, и функционално да функционира. Разликата во транспарентноста е тоа што ние работиме во секој работен ден, за разлика од нив. Значи, кога збориме за транспарентноста, нивниот министер на 30 декември во очи на нова година смени повеќе началници на МВР и успеа да ја постави преку ноќ на висока позиција, да го постави сопругот на министерката Ременска.